Министерството за образование и наука не се откажува од носењето на нов закон за учебници, со кој се предвидува дигитализација на наставните материјали. Оттаму информираат дека законот е повлечен од собраниска процедура за да се дополни и усогласи со европското законодавство, пошто ќе биде доставен до собранието, најверојатно со европско знаменце. Во интерес на објективно и вистинито информирање на јавноста, по координација со Секретаријатот за европски прашања, законот е вратен за да се дополни само делот за усогласување со европските документи, како дел од процесот на усогласување на националното со европското законодавство. Законот денес е на дневен ред на влада, пошто ќе биде доставен до собранието, се вели во соопштението од МОН. Дека владата нема намера да се повлече од идејата за дигитализација на учебниците, потврди и премиерот Заев. Според планот на Министерството за образование, од прво до трето одделение учениците и натаму ќе користат печатени учебници, додека од четврто одделение приоритетна опција се дигиталните. Потенцијален проблем може да биде тоа што во некои училишта и до 80% од децата немаат таблети или лаптопи. Сепак премиерот Заев уверува дека државата ќе најде средства за да набави електронски уреди за сите деца да можат да учат од дигитални учебници. Нема да дозволиме некоја детенце да биде заборавен заради тоа што е родено во посиромашно семејство или е родено во рицко-планинско населено место заради интернетот зборам или слично. Комплетно ќе алоцираме пари за да имат еднакви или приближно еднакви услови децата за управување со информатичките технологии. Затоа што, прво, тоа го заслужуваат сите, второ, државата го има делот на обврска да биде коректор на социјалната нееднаквост во обществото, односно да помага таму повеќе кај што нема. Доколку се остварат неофицијалните најави дека законот ќе се носи со европско знаменце, на таков начин ќе се пресретнат најавите од ВМРО-ДПМНЕ за блокирање со амандмани, со оглед дека за ваквите предлози предвидена е дебата само три дена.